Граѓаните едвај врзуваат крај со краја сиромаштијата галопирачки расте. Досегашните мерки на владата пак според дел од економистите и граѓаните се недоволни. Дел од граѓаните порачуваат дека помошта од владата е доволна само за 2 килограми кашкавал, но не и за плаќање на сметките за струја и еден скромен ручек. Според нив, владата се што прави е преку популизам да си ја зацврсти позицијата кај гласачите кои веќе се на работ на сиромаштијата. Со пензија од 12.000 денари не се стигнува ниту 2 куб. Вика дрва да се купат. Според дел од граѓаните, тоа зашто владата се грижи се тендерите. Ја и моите деца ги советувам. Бегете странство, луѓе. Бегете додека сте млади. Овде живот нема и нема дима. Не за 100 години, за 500 години. Се гледа само нивниот интерес, така да. И немат или не разбират, или не сакат да разберат. Нив ги интересира фотелјата, провизиите, тендерите. Ништо друго. За сиромаштијата, обичните граѓани не ги интересира. И мртвите да плачат, не живите. Оплачка државата. Ние тонеме секој ден. Они прават за себе, за свој джеп, за свој интерес. Мерките на краткорочен план се добри и се насочени кон оние граѓани кои се евидентирани во системите, но остануваат необфатени лицата без документи и оние досега кои не остварили никакво право. Она што отсутствува е да се зголеми опфатот на луѓе кои што се приматили на некаков надомест, за да може да зборуваме дека мерката е добро таргетирана. Сега, само делумно се помага и се поддржува дел од населението кое што е во немаштија. Од фондацијата Фридрих Еберт предлагаат субвенциите за фотоволтаични панели и за енергетска ефикасност да станат подостапни и за ранливите категории на граѓани. И самите мерки за субвенционирање на цените на струјата не се доволни, бидејќи колку и да се субвенционираат овие граѓани, тие плаќаат повеќе, треба да се најдат системски решенија со кои што најпрвен ке плаќаат помалце, ке користат чиста и ефтина енергија, а тек потоа ке може да се помогне во подобрување на нивниот животен стандард и квалитет на живење, каде што домувањето и енергијата се едни од основните предуслови. Според универзитетскиот професор Борче Треновски, на најранливите категории на граѓани мора да им се помогне што се однесува на бизнис секторот, мора да се биде внимателен и мерките да бидат таргетирани фирмите кои имаат зголемен профит да се одданочат или да им се наметнат дополнителни давачки. Во контекст на граѓаните дефинитивно е потребна поддршка, таргетирана. Зошто викаме таргетирана? Затоа што средствата се прилично ограничени и мора да се помогне онаму каде што е најнеопходно, ако има основа може да се помогне и на останатиот дел од граѓаните. Оно што би можел да го кажеме од оно што го видовме дека има некаде околу 12 милиони евра поддршка за пензионерите, околу 8,2 милиони евра поддршка за оние кои се од ранливите категории, тоа се некаде 20 милиони што зафаќаат 5,6% од вкупниот пакет. Што според мене, имајќи ја предвид потрошувачката кошница која ја најавивте, каде што само за домување е над и храна е 35.000 денари, е прилично скромен износ и можеби во иднина ќе треба тука се засилува мерките кои директно би ги таргетирале овие слоеви и би им возможиле барем делумно да го намалат јазот кој ќе се јавува. Често да спомнувам ДДВ, со она што го скенираме за најранливите категории, може целосно да се направи поврат на голем дел од оние со повисок доход да се замрзне. Додека власта се правда дека со пакетот мерки ќе им помогне на граѓаните да ја надминат економската и енергетската криза и додека бизнисот чека помош, последната статистика покажува дека инфлацијата бележи скоро 19%, а трошоците за живот надминуваат 50.000 денари, а граѓаните се жалат дека се на работ на купи ден помини.